Given the country's high level of electricity import dependence, со оглед на високата зависност на земјата од увоз на струја и релативниот висок удел на јагленот како извор за создавање на електрична енергија, банката се обиде да помогне на земјата да ги прошири своите извори за создавање на електрична енергија.